Дали се назира крај на кризата? Една од највлијателните политички фигури на овие простори и пошироко влегува во игра и го навестува крајот на политичката неизвестност. Како што најавува Јанко Бачев од Народното движење за Македонија, тие ќе постават шатор во Жена парк, се додека не бидат исполнети условите Тала Џафери и платформата Додат во аут. За таа цел, од партијата позајмиле шатор во кој го собира целото членство. А како што најавува Бачев, тој ќе остани таму до крај само за да ја спаси Македонија.